Скопските общини Илинден, Петровец, Кисела вода, Гази баба и аеродром со свои екипи ги учествуваат во адреналинскиот надпревар меѓу дел од общините во Македонија, по примерот на некогашните игри без граници. Во надпреварот учествуваат и общините Битола, Прилеп, Охрид, Куманово, Новаци, Гевгелија, Крива Паланка, Неготино и Пехчево. Надпреварите, насочени кон младата публика, ќе бидат медиумски покриени од интернет платформата Глей. Екипите на надпреварот Ностовен Триумф ќе ги водат и со нив ќе се надпреваруваат познатите водители Димитар Атанасовски, Стефан Лазаров и Петар Младенов. Јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје ја известува јавноста и граѓаните на град Скопје дека акцијата за отплата на долгови без преспентка на камата за задоцнето плаќање е во тек. Одлуката за спроведување на акцијата за отплата на заостанати долгови без пресметка на камата не важи за органите на државната и локалната власт и другите државни органи, основани согласно с Уставот и со закон и институциите кои вршат дејност од јавен интерес. По истекот на овој период, одлуката престанува да важи. За убави малски дружби, Општина Центар доби нов сквер како донација од Стопанска банка АД Скопје. Скверот е пред платото на Општина Центар наголот од улицата Михаил Цоков и улица Орце Николов и вклучува футуристичка инсталација, така наречена Урбана Трактор. Ова урбана инсталација на платформи со неправилни облици, клупи, декоративно зелениело и паркинг за велосипеди се протега на површина од 56 метри квадратни. Градоначалникот на Општина Центар Горан Герасимовски и представниците од Стопанска банка го отворија новиот сквер, порачувајќи дека ова катче ќе го оживеа просторот и ќе биде ново збирно место за одмор и дружба. Градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Стојковски оствари средба со директорката на Основното училиште со ресурсен центар Златен Стремец Марија Делетик и одговорниот координатор за образовни асистенти Маја Трајчова, на која дискутираа во односно потребите за поддршка на учениците со попреченост од Обштинските основни училишта на територија на Обштина Ѓорче Петров. Како што истакна Стојковски, на средбата беше договорено од наредната учебна 2024-2025 година во заедничка соработка да отпочне соработа Центарот за поддршка на ученици со попреченост, кој ќе биде лоциран во Основното училиште Димитар Поп Ѓоргиев Беровски.